Допладне бројот на лицата од кочани што се наоѓаат во самоизолација зголеме на 94. Главно се работи за луѓе што влегле во државата од земјите со висок и среден ризик, кои мора да ги почитуваат превентивните мерки од болеста COVID-19. Овара кочани поднесе две кривични пријави против лица кои не постапувале според здравствените прописи за време на епидемија. Примената на мерките заради спречување на внесување и ширење на коронавирусот од страна на локалните институции е редовна. Синоќе комуналното јавно предпријатие Водовод вршеше редовна дезинфекција на улиците во Кочани и на стоелиштата за контейнери, а утрово јавните и најфреквентни површини во Кочани и непосредната околина ги миеше и територијалната противпожарна единица. Сообраќајните инспектори вршат контрола на такси и јавниот превоз за редовна употреба на заштитни маски и ракавици за дезинфекција на возилата. Мобилниот сервис за домашна посета и службите за социјална заштита од Кочани досега обслужија 40 на домакинства за набавка за храна и лекови за болните, старите и изнемоштени лица. Градоначалникот Илиев повика граѓаните да бидат совесни и да постапуваат одговорно кон своето здравие на другите и да ги почитуваат мерките и препораките од Министерството за здравство и Светската здравствена организација.